Здравейте, Трин, гостин към емисията, професорката Гордана Сияновска Давкова, кандидат за председател на Република Северна Македония. Може ли да направим паралели с постапките на председател Иванов, кой въобще не беше критичен към Груевски? Напротив, беше негов съюзник, па и затова много ми насмета дека е... дека не е независен. Може ли всъщност? Мислам дека... Плетка ми како политичка марионета. Јас? Не, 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 видете, 4 години народот виде кој е политичка марионета. Зашто одите толку далеко во историјата? Јас мислам дека е најдобро да направите паралела помеѓу господинот Пендаровски и господинот Заев и Ковачевски. Извршната власт е двоглава. Професор Селјановска, дали упадот во собранието на 27 април е патриотски чин или крвав државен удар? Прво, ова крвав државен удар апсолутно не држи. Крвав државен удар. Знаете што значи државен удар? Власта да ја земе некоја хунта, по примерот на јужноамериканските држави. Тоа е. А пате, морам да ви кажам, упадот доведе до насилство што треба да се санкционира. Меѓутоа, за жал, ваши колеги го дефинираа кривичното дело, што нема врска со тоа што се случи, бидејќи каде што зборуваме во духот на кривичниот законник за нарушување на уставниот поредок на Република Македонија, таму, освен последниот збор страв, има и многу други елементи, па вели предизвикување, пожари, поплави. Знаете кога ќе беше државен удар? Ако го окупираа собранието, ако го киднапираа председателот на собранието, ако воспоставија некоја зона, да, имаше употреба на сила, имаше нешто што мора да се санкционира, меѓутоа, да бидеме ние најтерористичката држава во светот, по бројот на годините за осудените, нема логика. И како гледате надвор, Шведска, Грција, опа, судовите велат дека ова не може да се квалификува како што е квалификувано дома. И ние ќе останеме запаметени по закон за амнестија, кога правите, кога носите за закон за амнестија, тој важи за сите што сториле определено дело или за сите учесници. Така беше? Не беше така. Е, сега тие што се внатре не сакаа да бидат амнестирани, зашто сакаат да докажат дека се невини. На потек е кој судот во Страсбург ќе се срами некој еден ден. Ако бидете избран... За така наречениот, што велите, државен удар. Дали ќе подпишете указ за амнестија на осудените за упадот во собранието? За овие што остана, ако имам, да, имам надлежност, да, би подпишала. Би подпишало, но јас мислам дека предходно ќе завршат полно работи, ќе излезат на виделина. Само да кажам, помилувањето, кога веќе велите указ, да, помилувањето. Често пати јас велам дека помилувањето е реликт од апсолутните монархии, да. Но помилувањето е и кочница во однос на зависното судство, бидејќи ние немаме независно судство. Тоа е врзано за правдата, не само за правото. Значи, тоа е, како што се вели во науката, ме подсети пред некој ден колешката Каролина Ристова Астерут за еден чувен правник, правен теоретичар, Јелинек, кој што вели вентил. Дека е тоа вентил во однос на правото, како со помош на правдата. Затоа постои секаде. Во хотелот Александар Палас, на самиот днес, така, како предводник на професорскиот премиум, заедно со вашата колешка, професорката Ванковска, така, го дочекавте тогашниот премиер Груевски, кој патен, неодамна на Фейсбук, прочитав дека не се согласува со вашата номинација за председателски кандидат. Тогаш се очекуваше, веројатно многумина очекува од вас и од вашите колеги, да покажете и тример, и да го надмудрите, и да му се спротиставите на тогашниот премиер со
издржани ставови, но се чини како да се исплашите. Така ли планирате да ги промовирате и да ги браните позициите на Македонија пред меѓународните партнери? Не ве разбирам, Горост. Прво, не бев, да, бев една од предводничките на професорскиот пленум, но не и на политичкиот пленум што потоа настапи. Видете, сте заборавиле дека ние точно му се спротивставивме со аргументи на господинот Груевски во зградата крај Вардар. Значи, ректори, декани, а од професорскиот пленум, професорката Ќовкаровска и јас. Како не паметите, ние му ги изложивме аргументите дека немаме ништо против заострување на критериумите, односно за почитување на импакт факторот, но имаме против некои решенија од типот од како ќе завршите факултет, повторно да полагате, да ве снимаат и слично. Од како не сослуша, само ние две за жал разговаравме, другите молчеа. Господинот Груевски рече на господинот Абдулатим Адени, Адеми, повлечете го законот. Видете, мене не ми треба некој да ме сака, меѓутоа да ме почитува. Се поздрави со нас двете, не со другите кои со го гледаа восхитени и си замина. Така што не е точно тоа што го говорите. А да објаснам за Александар Палас. Значи, ние бевме поканети да учествуваме во собранието во дебата за законот. Не. Зошто не отидовме од професорскиот пленум? Бидејќи постапката беше прекршена и ние не сакавме да бидеме декор кој што утре ќе им послужи за аргументацијата дека еве ги сослушавме. Зошто дојдовме? Ајде да им објасниме на граѓаните. Овде се одржуваше дебата, тој рече на неутрален терен. Ние се сликавме за да кажеме дека нема да влеземе бидејќи пропуштивте да не консултирате за она за што е наш дом. Кога веќе зборувате, еве, чудно е толку многу луѓе сега да го цитираат, не сум ја прочитала неговата изјава, меѓутоа, видете, јас сум го видела господинот Груевски со професорскиот пленум на таа седница и еднаш предходно, после неуспешниот Букурешки договор, кога собра 20-30 на интелектуалци, особено од мојот факултет, за да ни каже што се случило. Да потсетам уште нешто. Веднаш го повлече законот и јас тогаш, кога се случи епизодата со законот за употреба на јазиците, јас во постскриптум му порачав на господинот Заев да го стори тоа што го направил господинот Груевски. Го повлече законот. Ова што сакате да креирате, не знам, известна тензија или судир, мене, јас ниту сум се мешала, ниту ќе се мешам во внатрепартиски работи на ВМРО од ДПМНЕ. Го оценувате барањето на лидерот на Дуја Али Ахмети, идниот председател на државата да се избира во собранието и покрај председател да има и свој заменик кој ќе биде Албанец. Тоа не е визионерски, морам да кажам, бидејќи, веќе би го споменав Доналд Хоровиц, тоа решение крие опасност сите власти, значи и законодавната власт, и владата, и председателот да се најдат во исти раце. Пред да ја почнеме емисијата, зборувавме за огромниот пат на довербата во пратениците, за неодговорниот однос на пратениците кон парламентот, лидер во тоа е господинот Али Ахмети, кој во 20 години, не знам колку пати се појавил во парламентот и колку пати зборувал, само кога се гласа, јас сум го чула два пати да зборува, но е клучен актер во носење на одлуките надвор од институциите.
Професор Силјановска, интервјуто го завршувам со една ваша констатација. Повелете. Бранко Црвенковски е исклучително талентиран, интелигентен и добар премиер. Дали со овој ваш став за Црвенковски, всушност се обидувате да ги придобиете симпатиите на делот незадоволните поддржувачи до вчерашни на СДСМ? Дали може... Не. Моите изјави никогаш не се насочени кон профит. Не. Не. Јас и некогаш и сега тврдам дека луѓето од техничките и од природните науки имаат логика. Многу брзо учат политика. Времето во кое што премиерот Црвенковски беше премиер, беше неверојатно тешко време. Ако го видите составот на неговата влада, ќе си речете дали е ова влада или е академија. Без оглед дали се работело за ПДП, дали се работело за Либералната партија или се работело за Социјалдемократскиот сојуз. Ако го видите составот на пратениците тогаш, ќе речете посветени луѓе, луѓе кои тамо спиеа, ако го споредите со овој состав, ќе си речете, а кои се овие луѓе? Што направиле во својата професија? Кој ги познава? Никој. Значи, апсолутно не мислам, ниту пак можам да влијам, бидејќи, ќе се согласите, Гораст, дека во парламентот имало социјалдемократки и социјалдемократи, кои ќе се помнат по аргументацијата, по знаењето, по посветеноста, по идеолошката определба. Често пати се прашувам, кои се овие луѓе? Значи, и меѓу сегашните пратеници, сигурна сум дека имаат луѓе, има луѓе со кои јас сум комуницирала и од кои сум добивала комплименти за фактот дека се поставувам како ученичка, посветена. А намерно го правам тоа. Зашто ние, сите кои сме професори, учители, треба да имаме просветителска улога тамо. Значи, нема да гласаат тие неопределени или оние кои си заминале од СДСМ заради тоа што јас го фалам Бранко Црвенковски. Оти Бранко Црвенковски си оставил трак во македонската понова историја. Туку затоа што се не само разочарани, туку во депресија од сегашната власт и од предходната социјалдемократска власт. Немо, видите, председателот не смее да биде партиски војник. Доколку не идете на притисок од извршната власт, а не се согласувате, имате спротивни ставови од владата, ќе си поднесете оставка? Ќе си поднесам оставка, прво ќе се обратам пред собранието да кажам, бидејќи имам можност за моите надлежности да се обратам. Иначе, прашањето ви е реторичко. Јас го правев тоа во собранието, па еве сум жива и здрава. Од законот за легализација на дивоградбите, па до изборот на суди и во Уставен суд, јас си настапував автономно. Значи, ќе го правам истото, ќе ставам вето на закони. Видете, значи, мене не ме избрал, не. Во тој случај, ако дојдам во судир со владата, нема да поднесам оставка, па и мене легитимитетот не ме измира од владата, не ме поставил мене премиерот, ме поставиле граѓаните. Тоа што го велите вие, секогаш ќе се случува ако се бира председателот од парламентот. Тогаш ќе се заминуваат председателите, ќе доаѓаат со амин на владата и ќе се заминуваат со амин на владата. Тоа е наспрот и граѓанските интереси и не е демократски. Туку е авторитарно. А јас сум за демократија. Благодарам за гостувањето во емисијата. И јас ви благодарам за интересните прашања.